Почна градежната сезона 2026 во општина Штип, најави на денешната пресконференција градоначалникот на општина Штип Иван Јорданов, кој присуствуваше на стартот на целосната реконструкција на улицата Питу Гули. Јорданов рече дека екипите од денеска почнаа со реконструкција на подземната инфраструктура, односно со замена на нова водоводна и канализациона мрежа, а ќе се работи и на атмосферскиот одвод. Овде е планирано промена на подземна инфраструктура, третирање на атмосферските води, водовод, канализација, потоа уредување на тротоарските површини со нови павер елементи и на крај асфалтирање. Повеќе од 9 милиони денари се одвоени од буџетот на општина Штип за оваа активност. Веруваме дека во наредните недели овде ќе бидат испланирани и завршени сите активности. Замолувам за трпение кај местното население со оглед на тоа што мора да се навлезе темелно да се работи и верувам дека ќе има отежнато движење на возила, на местно население, но кога се работи за крајна цел целосна реконструкција на инфраструктурата која ја имаме на територија на општина Штип. Штипскиот градоначалник Јорданов најави дека по завршување на реконструкцијата на улицата Питу Гули, градежните активности ќе продолжат и на други улици во населбата Леваци, а тоа се Коле Неделковски, Асном, Боро Милевски и други. По завршувањето на оваа улица Питу Гули ќе се продолжи со реконструкција целосна на останатите улици во населбата Леваци, овде мислам на Коле Неделковски улица, улица Асном, улица Боро Милевски и други пропратни улици кои можеби, еве, во моментов сум ги заборавил, но се во планот за реконструкција, затоа што станува збор за една населена зона која има потреба од промена на подземната инфраструктура, водовод, канализација, а веднаш потоа и асфалтирање, се извинувам, и уредување на тротоарските површини. Се надевам дека следните недели, месеци ќе не послужат временските прилики, затоа што веќе започнува, еве да се изразам, градежната сезона и сето она кое што е планирано со програмата за уредување на градежно земјиште ќе се реализира, а повеќе од 50 улици се ставени во програмата за уредување на градежно земјиште, така да оваа пролет, лето, Штип навистина ќе се реконструира, ќе се гради, ќе се работи. Градоначалникот на општина Штип Јорданов додава дека се прават темелни реконструкции на улиците, бидејќи подземните инсталации се стари и по половина век. Во наредните денови ќе продолжи доизградбата на мегапаркот кај пешачката и велосипедска патека на реката Брегалница.